Донев Блаже од село Соколарци, Кочанско, веќе дваесетина дена живее без неговото дете. Како што вели тој пред камерите на Имнет телевизија, детето имало здравствени проблеми, но наместо на доктор завршило во згрижувачки центар. Сега тој живее во семејната куќа во Соколарци со неговата сопруга и двајца синови, а неговата ќерка е во згрижувачки дом. Матичната докторка јавила у социјалното дека има сомнение кај детето. По самиот разговор, детето зборило глупости. И ја и кажа на докторката дека не е добро детето нешто, а не знаеме ништо да има такво нешто. И распраша ги дома братчињата, викам, нешто да не сте, викам, случило измеѓу вас, измеѓу сестричката. Децата се изјаснија, вика, тато, ни се, ни е било, нима да биде, вика. Ние сме свесни, вика, и паметни, вика. Детето нешто, вика, не е арно, носи го, вика, тато, на доктор. И ја го однесе у Чешиново, она како се јавила докторката у социјалното, дојдоа дома, јавија ми се по телефон, дека дома ли си? Дома сум, вика. И, ајде, вика, спремајте се, вика, ќе идеме, вика, со нас ќе идете до Кочани. Донев тврди дека детето во згрижувачкиот дом е во лоша состојба и сака по секоја цена да го врати назад. Бара институциите да дозволат неговата 11-годишна ќерка да се врати назад кај биолошкото семејство. Со детето се случува многу лоша слика. Детето ни праќа слика дома преку Фейсбук, се успеало да се јаве, бројот му е изваден телефонски, да не може да се јаве никако детето ако има проблеми. Детето се јавува, тражи од нас, од родителите, спас. Тато, спаси ме, јас ќе умрам. И плаче. Пушта ни слика детето. Гледаме ја сликата и одевме у социјалното. На детето му е загрозена ситуацијата, да ми вратите детето дома, јас треба да си го носам на доктор, а не да биде у згрижување некаде. Прашам ги детето дека е, каде е моето дете? Згрижено е, на сигурно е и не кажуваат. Детето преку Фейсбук, ова прв пат, последен пат кога се слушнавме по телефонот, не му беше исклучен, вика, јас сум тато, пита таму, оно не знае дека е, вика, у Злетово. Ја и викам у социјалното, викам, детето последен пат ми кажа дека било, викам, во Злетово. Абе, какво Злетово, вика, кај, вика, у Злетово има, вика, детето е, вика, сосем, вика, на друго место. Предметот се разгледува во Основното јавно обвинителство Кочани, откаде што треба да се произнесат по сите докази и постапки.